Во време на зависност од социјални медиуми, лајкови, шерови, мобилни, гаджети, трчање, брзање, полека, но сигурно, загубивме допир со себе и реалноста. Затоа, денеска го гасам мојот мобилен, зашто ми треба нормален, човечки мугавец со пријателите. Јас сум Жарко Димитријовски, а ова е Еден на Еден, сезона 12. Некои луѓе викаат кола си е кола. Демек да те однесе од точка А до точка Б и ништо друго не е важно, ама, кажам право, не е така. Што ако не одиш од точка до точка? Може да одиш од триаголник до триаголник. Пример, од Солунска глава до не знам која друга планина. И што ако меѓу тие триаголници има крива, како на пример реката Радика? Тогаш не ти треба кола, тогаш ти треба чудовиште. Тогаш ти треба најмокниот теренец во светот, со последниот крик на технологијата. Тогаш ти треба ова. Мултимедија систем со мултиинформацијски дисплеј, контрола на стабилност, контрола на лизгање, погон на сите 4, грејење на седишта, волан и не знам уште што друго, сензори, мензори, музиче, абе, мераци се има. А ако сакаш да стигнеш таму кај што се чини невозможно, ова е тоа што ти треба, да минеш преку брда и планини, реки и долини и да одиш на места кај што другите се откажале, затоа што не е добро времето сега, патот бил лош, многу имало снег, ај ќе одиме друг пат. За тебе, пријателе, само Toyota Land Cruiser. Ајде јас и ти да одиме и да провериме, Трендафил дали е дома. Ало, Трендафил дома ли е? Трендафил е на бања. Нешто со простатата. Како си бе, добар ли си? Кај си бе, Жаре? Пијам ли кафенце? Кафе, абе да не ме стигне срце од толку кафе. Пијам си какао или не си пијам какао? Неќу кафе, пијам су какао. Ајде, сим... Каде и кога? Симни се ти за едно 20 на минути, кај тебе таму през града. Малце ќе биде зезнато со снегов, ама имам кола што ќе се снајде. Уживај. Шо кола имаш, тоа сакам да те ќе видиш. Аха. Океј, ајде те чекам. Дечки, на кај идеш? Ја натака. Натака и ја натака, има место. Е, бра. Чекај. Оп, е, чекај. Ајде. Што вакви безбедносни, чекај да се истресаме. Истресај се пред да ми влагаш у кола. Па нормално, не ми се истресуваш у кола. Ај, здраво живо. Како си? Добро. Ој ќе не чека позади. Па ќе не чекаме. А, ќе не почекам аз. Ти си ода газда, кравот на козле, не си? Не, оде сум новодојденец и уште имам поени. Шеф, разби, добар си. Бро, добро е да ти кажа. Види, цепаш. Испадна да сме живи и здрави да биде добро, а све друго да е бонус, па така да. Добар си, не брат, немаш, мислам, константа си, нема тука. И, бога ми... А се помалце сме, а? А ти си единствен брат, приятелот. Нели? А ти ќе правиш друштво? Прво да се надеваме. Има најави? Две години. Е, зошо, шо ја кочи работата да си се врати опуштено? Луѓе си сака да си се врати, сите сака. Финанси, шо, мислам, како да ти објаснам, нема. Стандард, како и да се друго. Знаеш што се соочуваш највеќе, така. Така да, и така сега да, си изборил си у периодов. Наназад, колку се тоа, 14 сезони? 12. Си створил, како се вика, ставил на клиентела по тоа прашање. Така, те разбирам. Кај мене нема константност. А телевизија не се волни да... Тоа идев на Сител, 3 години, ме цензурираа. Таму како беше? Си беше на плата или... Не, само бев преку една продукција. А продукцијата која... плаќаше? Продукцијата не плаќаше, да. Значи не се замараше ти со реклами, со такви работи да мркаш? Не можев, сега дека што ќе тропнев. Така? Нигде, да. Е, добро, до душе дојда, која почнав таму, дојда, како се вика, сами спонзори да се рекламираат таму, гледајќи емисијата нормално. Да, како што секогаш бива у пазарно општество. Да, што ме изненадио нака пристено. А тоа малте не му беа и првите спонзори на продуцентот, на продукцијата. И он се изненади. Да, и он се изненади после 3-4 години постојање. Он си работел со Сител,
лаганица, она, безбеден, си так, добива кештите, не, нема, не брка спонзори, он него само ги произведува овие продуктите што ги нарачува телевизија. Да. Да, и кажи го после тоа, ме изцензурираа тамо нешто, ме изнервираа. Шега една од, за... Од едно пук на тиквата? Од или... едно три години, супер беше, мисля три години нямав ништо со телевизијата. Со... А бога ми брат, имало причини на... ако сакале да прават проблем. Така? Знаеш, она ја... Може ли да се фатат на милион работи? Да, немој да. Тони ова, немој ова. Види, за вицот за Ѓорѓи Иванов беше. Значи, шо беше? Стендап, че некој излезе тогаш, тогашниот председател, рече дека живеам со мајка му, нели? Добро, и ти ја викам, не, незгодно е председател да живе со мајка, лош пример за младите, право, никој нема да се оцели од дома, разбираш? Кој може председател? Шо председател живе со мајка, видите, доста уште и джепарат да не бара од незините, знаеш, треба да биде, па ќе му дзвони Солана. И ја прејде линијата, деме. Ќе му дзвони Солана, па мајка му ќе се јави, кој му бара? Да, точно, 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 да, ми текне, сега вас со Солана ми текне. И тоа, нешто, така и ми изцензурира. И шо, они сами го извади од монтажа? Сами го извади од монтажа, политички коректно. Тоа е најново, има нешто, се прави муловец. Се со Алфа су му преговори. Добро, логично, Тони, логично, логично, Тони. Ова, пошто не ви, ние ВМРовците само таму, така, може така, да така. Јеве на вака некој. Ти не знам како ќе ти пројде ова. Да не гледам и ја на монтажа. Ова, цак, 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 само кола. Само... и блурирано овде како и мене. Точно, точно. Купите кола некоја, ало. Точно, да, што е ова? Еј, сонове како од автобус да ги гледам. Али добро. Кој како си ја наредил? Ѓорѓа живееше со мајка му, тоа е. Да. Добро, ти викам, не е греда. Нема нормално кој како сака така работиш. Ти предпоставам сам живееш да не те чепна мове. Нели, да, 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 да. И се продолжувам цела емисија. Па добро. Ѓорѓа со мајка му. Слушај, периодов, мислам периодов, не периодов, долги години више ти си на пат Белград-Скопје, така? Е, е. Таму да речем процентуално, ако треба да кажеш колку работиш, 70-30 си во Србија во предност 70% само да речем, или поише можеш? 99% работам во Србија, 0,01% работам во Македонија. Што си работил последно тука? Нешто? Последно во Македонија беше Стела. Кога? Првиот детски филм, игран детски филм во Македонија се така? Сними пред две години, меѓутоа заради пандемијава. Тој не е ни излезен, фактически. Не, и беше на Скопје фест, му беше премиерата, во парк, со протоколи со сите мишени, да, на отворен простор со скрина, наков, баш као летно кино. Направија, мислам, Скопје фест, најверојатно со продукцијата Dream Factory, направија такво едно убаво моментче. Пази, мислам, морам жаре да кажам, првиот игран македонски детски филм. Филм, така е. Значи, така. Немало до сега, така предходно. Што све ти кажува, да, колку да, се да, работи кај нас? 2020-та. Да, 2020-та, е, 2019-та, ајде да речеме дека се сними, па чекаше после, нели, дојде, требаше да има премиера и фати март пандемијата, цела година се одложуваше, до летото, малте не, го направија, а предходно, пред него, 6 години нема снимено од Добалчак, значи со 6 години пауза го снимив Стела и еве сега 2 години сум повторно тука во пауза. Кратко кажано во Македонија работам во Србија си турбо. Па, Србија си турбо. Според она што работам овдека, Србија сум 5 турбо. Али, чеку, да, има... Ај кажи, само, ај, последни колку да земе? 2 години, за да не е ета една. Ај, кои се све проекти во последни 2 години што си ги направил? По Србија што сме ги направили? Да. Па Сенка над Балканом, втора... Кеци двојка. Кеци двојка, ајде, така. Втората сезона, нели, у последните 2 години, пошто Кеца се сними пред 3 години. А, така, така, така. Потоа тука е Тајкун. Тајкун, тоа е ново. Тоа и ќе зборим за да, тоа. Он, више имаше и премиера, тоа е као еден од... Таа на Белогрли, чисто? Не, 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 или не е на Белогрли. Таа е друга, таа е на Firefly Production. А, новава продукција, да, што снима се, доста. Да, да, по, се инсталира поприлично. Клан, ман, сите тие, мислам. Да, да, Ивана Милкович е жената која стои позади целата приказна, која што има идеја, да речеме, Србија да ја стави со една... коцкичка на Netflix. Аха, аха, ти знаеш. Тоа е целта, да. Тоа е целта. Па, да има еден продукт from Serbia. Добро, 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 кул. Cool. Друго? Е одлично.
Црна свадба ја снимавме, тоа е нешто најново што се спрема, сега се монтира, се пече. Играм филм или? Серија. А пак серија? Серија, да, исто. Послатко е серија кога се снимат или грешам? Послатко е кога се снимат серијата, да видам. И од лукративен и од секако кога се снима, жаре. А и точно што ја кажам. Кога ништо не се снима, мене и ова ми е сладко. Сладко е кога било што се снима, брат. Да. Точно. Кажи го. Црна свадба, потоа снимивме Един излаз, тој и филм и серија, они сега имаат и таков терк, во главном прават и филм и серија. Како што беше Монтевидео, да речеме? Така, по тој терк, да, отприлика, пошто најверојатно и економски им е исплатливо, а и за гледачите, да ја раскажат приказната малце пошироко, некои ликови кои не може да најдат простор во филмот, нели? Так. Најдат во серијата. Потоа... Значи тоа беше Един излаз, да, и најави што имаме за некои нови. Има едно филмче у припрема, тоа доправо треба да го одобри, која треба да тргне од март. Имаме една серија која се вика Авионџије, која треба да тргне од крај на април. Значи не е камионџије, Авионџије. Да, интересно, они по тоа, све се случува на аеродром. У принцип, види, да ја скратиме много... дугачката прича, да ја ставиме у кратко. Веќе е јасно станува. Они снимаат за две години, жарят 44 серии и некаде... Од кај ноѓат финанси? Како, па... како им е моделов нива? Пази интересно, знаеш? Пази интересно. И да нема да ти се верува, што за кај нас е непознаница, Државната лотарија заедно со телефонските провайдери одвојуваат одреден буџет за снимање на серии и филмови. Државната лотарија и Телекомот? Јеп. Телекомите. Телекомите. Значи, од својата заработка, од... Продуцираат серии. Јеп, јеп. И тука се вработува. Ало, глумци... се слушаме и провайдери? Да, да, да. Не знам дали ме разбирате. Може да се рече од професионален аспект, убав, убав период живееш. Види, така? Може ли да бидам искрен? Ајде. Па јас би сакал толку да снимам овдека, разбираш. Значи, сепак не ти е мерак што снимаш странство. Не заради мене лично, туку, не, мерак ми е, многу ми е мерак. Ама преби значи, да си биде тук. Но јас би сакал толку да се снима и овдека, кај нас. Еве, не морам ја да бидам во толку проекти, нели, апсолутно. Меѓутоа би сакал толку многу да се снима и кај нас. Па заслужуваме, нели, за да имаме една добра, пристојна продукција на серија. Сега гледајќи ги како работат, имаме људство за да тоа го направиме? Како не само глумци, мислам... не го зборам се, зборам и техника. Види, единствено и техника има и се изнајмува и можеш да викнеш. Можеби единствено со што... само парата фали? Можеби ние кубуриме малку и со драмски автори, односно со драматурзи, со сценаристи и такви работи. Меѓутоа, може би па и на многу од нив што седат овдека не им е дадена шанса да го направат тоа. Видиш. Не можат сами да седнат и да напишат огромен проект, зашто не знаат дека утре дали ќе го некој воопшто ќе го испочитува тоа или ќе го прифати да го работи. Дали ќе го прочита и тоа да му да седи у фиока. Да. Мислам ако ти кажам дека дечкото Јужни ветар го нудеше прво у Македонија да го правиме, пошто му го одбиваа неколку пути горе, сценаристот и режисерот, човекот понуди, не го сфатија тоа овдека кај нас. Некако другачије... Функционира? Не функционира. Не функционира. Уживај во еден на еден со Good Nature. Направи си навика за чај и чувствувај се многу подобро. Мала промена за голем резултат. Во светот, создаден според потребите на возрастните, два малечки херои решаваат да се погрижат за децата. Носето му е постојано заднато. Марко, за чисти носиња. Од креаторите на Бекутан. Моето го мачи стомачето. За мирни стомачиња. Бекутан, Kids Sweets. Во аптеките близу вас. Пред употреба внимателно да се прочита упатството. За индикациите, ризикот од употреба или несаканите дејства на медицинското средство, консултирајте се со вашиот лекар или со фармацевт. Од многу обврски немам време ни за децато. Но тука ми помага мојата тајна. Готвејки за нив, ги правам срекни и здрави.
Ова е мојата причина поради која готвам. Која е вашата? Треба да платам струја, вода, телефон. Ако займам од ПР, ќе има проблеми еден тон. А во банки има гужви милиони. Треба брзо, лесно, сигурно, пари на број. Без губење време, без чекање стој. Да завршам работа кој 1, 2 и 3. Од дома се да следам, знаеш такви луѓе ти. Преку телефон и не, цело време достапни. Продавниците за пари, сегде се отворени. МВРФ, МВРФ, СЕМ, најдобри. Слушни жаре што ти збори во М, кеш аплицира и си. Браво кафе свари, земи си пари. Во пакувањата од 100, 200 и 500 грама, секој ден да очекуваат неверојатни 15.000 денари, 365 дена по 15.000 денари и многу други вредни награди чекаат на вас. Најдоброто кафе, секогаш највредно. Браво премиум! Стариот алат не е за нови проекти. Донеси стар или расипан алат. Избери нов со попуст до 20%. СБДМК за тие што создаваат. Започнете годенот пробиотски во нова амбалажа. Млекара Јока. Размислувај природно, храни се здраво. Секој изгрей сонце се раѓа нов ден, а денот... Денот е најубав кога почнува дома. Онаму каде што си сигурен, безбеден, среќен. Затоа сме тука. Golden Art. Дом, не само стан. Во секоја ситуација, ти остануваш на ниво на задачата. Комбинираниот Garden Fresh фрижидер од горење може да ги пренамени фиоките за месо и риба, за да можете да ги чувате овошјето и зеленчукот подолго време свежи. Горење. Маврово. Чист воздух, авантура и забава. Некои кафиња ги купувате за наградни игри, а некои за уживање. Доколку сакате врвен квалитет и вкус, пробајте го Елит Делукс. 25 години со вас. Елит кафе. Кисело млеко со богат и освежителен вкус. Во нова амбалажа. Млекара Јока. Размислувај природно, храни се здраво. Ева го Столе, во боите на Пакомак се упатува кон целта. Никој не може да го попречи. Силен пробив. Моќно движење. Дали ќе има пол погодок? Гол! Гол, гол, гол! Столе успешно рециклираше во корпата на Пакомак. Тоа е број 1 во маналото. Игра чисто, одговорно и се грижи за својата околина. Ова е причината поради која што јас готвам. Која е вашата? Ново од креаторите на Бикутан. По продукција на Алкалоид. Од септември првача. Не знам дали е спремно. Оги, умно растеме заедно. Kids Vids во аптеките близу вас. Неделата ќе ја завршам со камилица со мет, смирувачки мирис и вкус кој ги обзема сетилата. Good Nature, камилица со мет, треба да го имате дома. А нашиот народ верува дека кујната е срцето на домот, а во кујната, е, таму има многу различни состојки за секакви рецепти, меѓу нив најважно е брашното. Во мојата кујна се разбира само едно, моето брашно од Кадино.
Изминатиот период имавме можност да работиме на една одлична кампања со нашите партнери од Мкеш и да снимиме многу реклами кои се надевам ќе ви се допаднат, ќе се даваат како што ќе оди годината, а вие секогаш кога имате потреба од финансиска подршка, Мкеш е тука за вас. Прв, брз и најдобар. Позајмувајте одговорно. Замислете машина за перење што откако ќе заврши со перењето, ги освежува листата со пареа. Облеката е темелно чиста, помалку изгужвана и помека без да користите омекнувач. Всушност не мора да замислувате, одете до горење и ќе видите. Ги имате машините за перење со SteamTech програми, најново технологијата, прекрасни, одлични, верувајте ми, и јас имам токму таква горење. А, так, додека си се спремавме, ние испивме и чај, и кафе, се што имаше. Зборевме за Србија, сега ми покажуваш, прво беше интересно, ама ајде им кажем и ким биде кејфи на, и на гледачи. Оваа последнава серија, кај што си монах. Црна свадба. Има многу добра шминка, си фактички со две затворени очи, тоа што е, не знам, тоа се ти ги откопале. Да, као ископани ми се очите. Добре, серијата уствари е... Ама и профи изгледава. Испреплетена е со многу магија, обседнатост, демони, убиства, полиција и решавање на мистерии на такви убиства. Шо повише сакаш? И уствари, овој, кажи го како се вика, овој монах е еден од оние што истарувачи на ѓаволот, на обседнати луѓе. Екзорцисти. Екзорциста кој во нашето православие тоа не може да го правиш без дозвола. Да речеме во нашиот дел од црквата. Во католицизмот најверојатно можеш да го правиш како сакаш и кога сакаш, меѓутоа овде треба да имаш посебни дозволи. Значи постои кај нас, ама си има процедура. И исповед постоела кај нас, ама не сме знаеле. Како католици? Да. Оче ја дојдов да ти да се исповедаш, па нормално тоа, само што мислам, сега да не навлагаме, оние тоа направили институција кај нас, тоа е по сопствена воља. Така. Најверојатно сакаш или не сакаш. Интересна серија во режија на Немања Чипранич. Тоа е млад режисер и има два или три кратки филма пред тоа снимено. Ово е прв сериозен. Огромен проект и вака за сега. За како е ти фактички овде не гледаш ништо, ова што ми покажа? Ба, ти си... ти ставаат едни лепенки вака платнени преку очите, ти ги затворат очите и горе на нив се прави таа маска да изгледат очите како ископани, да се како да немаш ништо. Језивко малко. И да, и прво ти го местат едното око, некаде отприлика 3 саата траеш маката. Значи саат и пол едно око, па онда правиш пауза маца да си направиш цигара, пошто ти вика ова е тоа која последен пут ке можеш да си свиткаш цигара, пошто ја виткам. Аха, нема по осет. Да, да, да. Викаш, дишни? Лизни ти, после ја. Кога тоа куче пред тебе. Да. И као... И после колко време остануваш така? Па некаде околу 6-7 сата бе в така. 7 сата не гледаш ништо? Ништо не гледаш. Те водат буквално по сет, те оставаат таму кај што треба... Како столче. Да, само да, што да, се движиш. Да, да. А во ВЦ не одиш? Одиш, одиш. На пипање све. Без помош. Нема асистентите тогаш се откажуваат. А не, углавном повеќето не може да дигаат тешко и така. Проблеми со кичмата. Така, па треба да дојат двајца. Па не, бе, сега кој ќе се вториот може мушко. Сега за едно уринирање двајца да викаш, знаеш како е. Така е, така е. Така е, па пробирлив си. Баш ка корона, дезинфекција. Како врзуеш партиски обврски со се ова? Пошто ова што го објаснуваш не е шега. Па, знаеш, снимање по 12 сата, Србија 90% што се вика од времето. И пак при тоа треба да си што? У партија како се функцијуваат твои? Па, во партија во моментов сум во две тела, тоа е добро. Според новиот статут на ВМРО ДПМН, значи имаме директорат. Директорат. Така на партијата. Да, директорат, условно кажано тоа место. Што за тоа, директорите ли? Не, па да, сите сме директори, бе, брат. А втората? А втората ми е во Патриотскиот институт со Александар Пандов. Таму сум во раководството. Тоа се обврски кои што ги имаш, имаш агенда, нели, колку штабови треба да се посетат, што треба да посетиш, што треба да се одработи во одреден период. Повеќе протоколарна... позиција како кралицава англиска не, одиш контакт, има екшн работа, на пишување. Не, нема ништо пишување. Извештај ова директоратот на пример оди и гледа како работат општинските. Добро. Значи, и после вака треба да пренесеш. И треба да пренесеш да направиш извештај, ка тоа е нормално. Добро. Секоја партија се поднесуваат извештаи за тоа како работи, што треба да се поправи во работата на општинските. И тоа е теренска работа.
Сите тие се тенески работи. Канцеларијска работа мене не ме провоцирала никогаш, ниту напротив ми прави проблеми. Што ти најше кеф кога одиш? Па најше ми кеф кога се среќам со луѓето. И што правите? Разговараме за како би подобриле нешто, што е проблемот. Тоа се само темите или си има и нормални кафе-муавети? Нормални кафе-муавети, фамилија, како си, што си, добар ли си, а потоа седнуваме да разговараме за актуелните теми. Наша цел и работа е да тргнеме оваа власт, нормално што и секоја опозиција, легално, нели? И тоа се нашите намери, тоа е, работиме кон тоа. Од друга страна ги мораш да ги слушаш луѓето, најбоја која ќе чуеш директно од луѓето, не да ти пренесува некој, нели, па да играш расипан телефон. Што може затоа... лошо да пренесе? Па, се, знаеш, она со информацијата си го гледал клипчето, нели, од првиот до 150-тиот, ага. Се кажува една реченица кај 150-тиот завршува. Сосема друга, расипан телефон. Расипан телефон, играваш, сме играли. Така, така, да. Подобро да отидеш сам. Мене ми е кејф да ти кажам, јас во нормално во политиката влегов гледајќи се себеси во домена на културата, бидејќи јас не се разбирам во економија, не се разбирам во здравство, нели? Така, да, така. Се разбираме, знаеме сите што е добро и што е лошо. Не сите сме експерти. Така е, не, ама моето гледање е таму да се најдам себеси во културата, таму да ги поправам некои работи и грешки и тоа не само заради мојата партија, туку за да функционираат сите понатаму по тој трг кој би бил некако европски, некако стандарден, некако нормален човечки. Добро, да. И сега како опасност некоја. Поише ја гледате во партија Левица или СДСМ? Левица, Левица. Едни. Левица. Абе, еден со ночарчиња со долга коса. Не. Не црни кошулчиња на се. Нешто хрватски, ова, она... Не, те, Димитар Апасиев. Познато ми звучи. Немаме, види. Не е опасност? Не. Тама работа. Мислам, во политиката се дозволени такви работи да и најверојатно препорачливи да се закачиш на грбот. Некој вика препорачливо е да има трети опции и четврти, и пети, и шести. Еве во Америка така... 250 години нема трета опција. Што им фали? Имало. Ја разбркувале работата. Добро е разбрку... Росперо станал да му зел доста гласови председателска трка. Па, добро. Као независен. Да, ама углавном здраво е да има повеќе. Значи да не. Да. Па, тоа е демократија. Тоа е демократија на крајот на криштата. Колку се практикува и како се практикува, тоа зависи од земјата внатре. Да. А здраво е на политичката сцена да има повеќе различни мислења, а сите да имаат една заедничка цел да го направат живењето на нас на тие. Значи, у целта тоа... ваша да го симнете Заев и СДСМ, овој не ви е ниту пречка, нити нешто. Не, на пречка напротив, напротив добре, помош. Добре дојдене во борбата против неа, иако они сега поинаку го разбираат тоа. Сега за жал ја морам да констатирам за Левица вака гледајќи ги некако ВМРО-ДПМН му е поголем противник отколку Социјалдемократскиот сојуз, што е перверзно ако во најмала рака кажано. Па мислиш дека се нешто? Па излезе премиерот и рече дека ај вика да претпоставиме дека ние ве спонзориравме вас, дека се договоривме нешто да правите сега. Тоа сам си го кажа Зоран Заев, ја не го терав да го ни по уши ни по ништо, да каже дека се договориле да крадат гласови од ВМРО-ДПМН и дека требале да ја спасат Македонија од Мицковски. А да би бил на место на Апасиев со моменталната состојба каква и да е, некој вика го огромна поддршка, некој вика никаква поддршка, некој вика не. Значи секој си има различно мислење за него и за Левица. Од народот каква поддршка има? Да, че? Да речеме. Да би бил на негово место, пример, би се однесувал нешто поинако од тоа што он се однесува? Па, види, не си у ВМРО, значи имаш цел да Да. Знаеш, имаш цел и ти еве да ја симнеш власта. Па сигурно дека повеќе би направил контакти во опозицијскиот фронт отколку да соработка, значи. Поделба, да, соработка и повеќе би ја носел работата на обединување отколку на разединување. Лесно е да се разединиме, мислам и онака сме доволно поделени по многу основи. Па ајде бар да најдеме некој заеднички. Ако сме кај тоа, па со СДС, зар нема ли толку бе нешто мало кај што ќе се фатите и ќе речете е ова ни е интерес заеднички, ајде да го бркаме. Очигледно дека нема. Толку многу е, не знам, спротивни ставови за све живо животот. Па да, посебно последните политики, значи ние сме против промена на име, ние сме против промену заеднички истории. Што ќе се направи? Ќе се врати името? Па има борби понатаму. Значи, ама долга ти се ја кажеш, ова долга некоја борба. И некој на Гоце Делчев му рекол, 500 години сме
Pa sad daj, izdrži malo. Sam rekao, ok, ke se borim i ponatamo. Aman, 500 godina sam bilo više to. A si bilo više da sedneš u ribu? Ili ne ni sakaš? Od socijaldemokratskih socijalist? Pa ne, to je na povisoki nivoa. Odi, vaka, bi se shvatilo pogrešno ako... Јас немам ингеренции да седнам да преговарам, тоа најверојатно треба врвовите на партијата да го направат. Немаш бе пријател што е симпатизер или нешто? Како немам, имам милион, имав и пријатели кои ми станаа непријатели затоа што сум од другата страна, нели, што мене апсолутно ме нервира. Така? Од типот на многу добар глумец беше, ама сега си ме изнервирал и никад више нема да те гледам затоа што си, не знам, член на ВМРО. И професионално више те бришам, готово, све, тоа па, не ми значиш. Па тоа и се огледа. Па да, тоа и се огледа и во работата, во ангажирањето. Мислам, политиката, за жал, у ствари тоа беше мојата намера, да влезам за да избркам политиката од културата. Мислиш, е можно? Па ја мислам дека е можно. Може би треба да помине. Јоа е долг. Ти све за долги борби се фаќаш за. Па ви нема борба што се завршува преку ноќ. Има и такви да. Добро, да, ама ја не сум учествувал во таквите. Добро, добро. Да разбирам. Мојата намера е да направиме општество во кое што стварно ќе биде добро без разлика кој да дојде на власт, а властите треба да се менуваат затоа што е здраво и за општеството и за демократијата, да има еден терг на функционирање кој ќе биде принцип. Нормален, принцип, систем. Значи, ако пробаме да изградиме, и ако успееме да изградиме систем, ќе бидеме и народ, и а не мислиш дека еволутивно ќе си брка работа и државата ќе си тера, ќе си постои по инерција некаква и... Знаеш, ме разбираш што за не, да тоа е комотно. Премногу, зашто мислиш дека државата мора по секоја цена да постои? Може и да не постои од лоши политики. Мислиш? Па може и да не постои од лоши политики. И тоа е, имаме милион примери во светот. Не постои некаква колективна свест што колку толку ги корегира работички. Е, па тоа не можеме да го постигнеме. Мислам дека пази, нема тоа, колективната свест е на, создадена од индивидуални. Апсолутно. Тука нема дилема. Е сега, зависно од тоа колку е дигната индивидуалната свест, толкава ќе биде и колективната. Да. Ние затоа треба свеста на индивидуалецот да го подигнеме, да го описмениме, да го охрабриме, да го окомотиме да живее во едно општество, да има секакви услови, тогаш и колективната свест ќе нараста. И како успеваш, имајќи го сето ово предвид партиските обврски и муавети со пријатели, со партици и така натаму, како успеваш, пошто знам, гледам дека успеваш, да се исклучиш во еден момент и да се уживаш у нормалниот непартиски живот, жена, деца, едно друго. Не многу го можат тоа, валјда го гледаш. Да, добро. Има луѓе што се комплетно влезени у таа матрица и они не излагаат. Тоа може би обседнатост или немање нешто друго како опција. Јас А што викаш? Тебе те рестартира филм, серија. Јас во политиката, јас не изградив па кариера во политиката. Значи, так. За разлика од многу луѓе политичари кои што да не биле политичките партии никој немаше да знае. Нема никај да се врати. Никако се и што е најтрагично во своите професии не се докажани. Добро. Без разлика дали е правник, економист, што и да е, доктор, не се докажани во своите професии, односно немаат таков успех. Успех, да речеме, кој би ги подвоил и би ги дигнал на еден пиедестал. Значи политиката им помогнала и да направат кариери. Има еден идентитет надвор од политика, со други збори. Со изградена кариера влегуваш во политиката и друго е тоа. Јас немам политичка кариера и таа сега ми се гради во овие 3-4 години од како. Задоволен си како се гради? Па види, не инсистирам на тоа, повеќе инсистирам на онаа мојата другата и сум задоволен како ми се гради актерската. Така. Ова не зависи секогаш. Ако биде, биде. Па не зависи секогаш од тебе, па ако вика Горан Стефановски политиката е карта, карта е Марта, а Марта е, да не го кажеме зборот, нели? Значи, тука има многу такви... Промискуитетна сон. Промискуитетна... мислам, тоа е цитат од Горан Стефановски од Диво Месо. Така да не се мои зборови. Тогаш има и такви работи. Значи, тогаш најверојатно и сетапот на одредени луѓе е таков. Меѓутоа, мене тоа не ме обезхрабрува, пак ќе ти кажам. Моето действување во политиката го гледам само во доменот на културата, она што го разбирам. Политика на страна, да речеме. Е, одмолите. Да, политика на страна. Ти фалат ли настапи пред публика музички? Бидеќи ти си имаше еден период кај што си имаше настапи. Со бендот од Опуштеност да. И имавте настапи низ Македонија. Ние ги викавме тоа караоке со бенд. Така? Значи, да, публиката давте да пеат и други, да, е? Да, и... да, так, да, окей. И си беше фино, си траеше... 2,5 години живеев само од тоа. Тоа беше база? Јас, нели, бев, сега тоа е општо позната моја смешна приказна, бев 16 години невработен. Так, да, да. И некако морав да живеам, да работам. Имам деца, имам фамилија, имам потреби, имам дека плаќам кирија, плаќав кирија.
И нормално никогаш не сум се срамел да работам нешто што, што нема врска со со актерска. И со пациента работеше онде у ТЦС. Да, работеше у кафич. У дискотека у Силекс имам работено пиже Мишко и Зеко кога земам уште у трета година овдека. Значи Силекс дискотека која беше најпопуларна. Добро, работа нема бегање. Не, не, и нема срамење. И нема срамење. Па, сум делел пешкири и папучи во спа центар, сум бил, не знам, во ски центар Кожу, сум работел продажби и маркетинг. Сепак нешто што пак би било приближно нели до мојата професија, меѓутоа и сосема различни работи сум работел, физичка работа, трета година работев на градилиште во Германија 3 месеца. Па дури имам онака комплимент дека човекот сакаше да ме остави шеф да ме направи таму кога му кажав дека студирам за глумец, се утепа од смеење човекот. Пошто првпат правиме муавет нели за тоа. Не се срамам од работата. И мислам дека човек кога ќе дојде во ситуација за да преживува, буквално нормално не си ја продаде честа, да, не си го продава телото. Ти нормално таму си најде и љубов, ти сигурно ти било кејф. Па шо мера ке да настава поеш гледаш на смејани луѓе, зала. Жаре, ти си музичар. Сега во свирам. Свириш гитара, во безикот си музичар, нели? Сега ова сваќам што ќе кажеш, ама што ни се налепило, да, и знаеш кое е уживањето кога пренесуваш една енергија на луѓе и кога сите ќе се налепат на таа една иста енергија и сите 5, не знам, 500, 1000, 1500 ја пеат истата песна што ти ја свириш во моментот. Знаеш, како да ти кажам, тоа споделување на емоцијата што ретко се случува. Ретко која професија го има тоа како благодет. Затоа им љубов морам, нели, знаеш? И ти е желба. Го живеат цело времето. Желба ти е, нели? И мене сега, како да ти кажам, беше идејата што да правиме, што да правиме. Бенд имаме во опуштено, славише, супер прават свирки. Аве вика брат, те бараат да настапиш ова. Ајде да настапиме. И тоа така тргна. Со редовни свирки, значи со редовни свирки кај луѓе кои ете да речеме и биле СДС Сугаревски од Прилеп во неговиот во неговата VIP како се викаше тоа. Преку 4-5 пати имаме настапувано со директни кажувања. Ми е гајле за политичките ориентации, вие носите публика, овдека е убаво, он даваше убави хонорари, не се оптоварувавме таму, не рекламиравме ни ВМРО, ни СДС. Нормално бе, доаѓаме да се зезаме. И меѓутоа, тоа престана кога почнав политички да се ангажирам. Така? Чудно е тоа кај нас, да. Престана да бараат локаливе? Да бараат, да, локаливе, иако супер работевме. Ти никаде си имал намера тоа да го пропагираш на настап? Не, не, не. Никад. Политиката си, си има свое место, си има нели, простор. Ја ти благодарам што воопшто ме праша за тоа, дури и луѓе не те ни прашуваат, нели? Меѓутоа, не мешаш баби и жаби. Едноставно не треба да мешаш баби и жаби, тоа си е за мене. А кои ти се најдраги спомени од тие 2,5 години? Од свирките? Која доживеат, ето така, беше рок-н-рол фрајер пар тие 2,5 години. А види, не само рок-н-рол, морам да ти признам, и она е лепша од ноќи ако, се свирала. Ако, значи, ако. Тоа е, зборам да не за животом, знаеш, ноки не спие, тоа е, настапи, на четврток, патувања, петок и у комбе се свирки. Прикаш. Четврток, петок и сабота, секој четврток, петок и сабота имавме свирки. Од една дискотека у друга сме свирали у дискотека до 5. Имаше разбирање од лепша половина. Како не? Да, како не? Со подршка со се, апсолутно, апсолутно. Основни приходи ни беа, како да ти кажам. Она ме тераше. Мои приходи, ја немав други приходи освен тоа. Она си работеше, меѓутоа ја морав да придонесам нешто на ниво. Да. Дома мораш да донесеш парче лепса. По извесно време. Така е, така е. И има прекрасни моменти. Еднаш ни снема бензин овдека, пред Скопје. Значи му викаме на Славче. Славче, а возеше некоја Ауди, не знам што серија беше. И тоа си прави пред да снема бензин. Пип, нешто, окей, викам, чаче, бензинче? Свирка? Ке стигнеме. Па, приближуваме до Скопје. Брат, бензинска, последна ни ова. Ке стигнеме таа првата бензинска која влагаш во Скопје, Лукойл, кога ќе го типнеш. И викам, бензинче, ке стигнеме, абе, како ја поминавме, жаре, значи, застана. И викам, сега, кај стигнаме, брат. Излегуваме надвор, ке гураме. А колку са? 6 сат, сабајле се враќат, идат луѓе за на работа, брат. Пекарите тргнати. Тргнати, значи, ова држ не да, и гураме ние едно Ауди, клавијатуристот, пошто ни беше така, он, од големото до утро, срам му било да го гледат. Не гураше? Он возеш. Па нешто е, и низок таков, па до тука се гледа, супер, викам, ти си безбеден, бобе, нема да те видат. Ние. Ја, Део, Славиша, Игор, мислам брат му дека беше, гура едно Ауди, ке поминат луѓе, треба ли помош? Нормално од Сабајле, најбољи хуморот, нели?
Пошто си уште вруќи од кревет. Точно. Точно. И тоа беше имало. Прашај ме мене. Пијан ќе дојде да пее. Значи, и сега пијан да дојде да пее. Тоа е секојдневица. И сега микрофонот нели напред. Он мисли најдобро дека. Е, само песен песна да. И ја викам, нема проблем која се. Она е лепше од ноќи. Која? Она е лепше од ноќи. А она, она е. И му го дам микрофонот наопак у сврт. И цела дискотека, само он не примет. А не знае. А он пее, пее. Жаре, ние имаме два, три микрофона, нели го покриваме дополнително. Пее, растура, клекне на колена, тоа прави. Тоа наопак у микрофонот. Има други работи. Одлично, одлично. Ке не бркале негде затоа што некој од екипата ке смувал нечија женска што не требал да ја смува. Па не чекале на излез од Битола, од овде, од онде. Секакви прекрасни. Не се случило, не имали. Дошло до такво нешто тепање. Не, не, не. Сме избегувале, мислам сме го решавале тоа на или сме си заминувале. Па добро се кога треба. Брат, знаеш како? Ја они се 20 ние, тројца. Абе никогаш треба да ја наведнеш главата и да се вратиш кога ќе да си појак или никогда не се вратиш. Е, точно. Така. Си ги бираш битките и ништо за друго. Па сега тоа е, ќе учеш. Цел живот е бирање битки. Или битките нека ти избираат тебе, а ти дали ќе учествуваш у нив? Тука беше имаш пак... А газди не плакање, такви работи? Не. Не? Имавме еден, ама стварно беше у криза човекот. И као на раски. Да, рече, да, да. Немам дечки, ќе ви платам да, кога да. Можам. Да, имавме. Еве, сега олку имам. Да, и нормално не ми платија у Куманово, бевме таму у тој Касапски. У Касапски град, круг. У Касапски круг. Као се и пази, 6-7 кафичи се организираа да те платат. Значи, вака, за нив ништо тоа. И бра, пуно врие. А вие тука тоа, внатре. Ни свиреме завршено. За сите, значи, не за една вака фана. И не ти приоѓа. Тие што треба да ти придат. Тичи. И ти викаш дечки, треба да идеме ние, да се исплатиме, нели? Знаеш како иде тоа? Туц-муц, на рати, на ова, на она. Супер, магичниот збор. Магичниот збор. На рати. А викам, дички, па да ви платимо ми на крај, викам што свиремо. Викам, па што стара не беше кейпо. Одлично беше. Мано, мене много ми се свиѓаше. Колко, треба ми да ви платимо. Не, вика, уживај пијачка од нас. Еј, фала. Па какви, господа. Еј, со Кумано имам страшни работи, значи... Првото караоке кога го направивме у Кумано, никој не дојде. Не знае, ли шо е? Не, затоа што 4 години предходно немало кафич што не лепел, плакати лепеле. Вечерва гостува так. Тони Михајловски. Ја немам поема дека гостува. Така, вие не сте стајле. Таму пуно. Стендап, тоа уште пред да правам караоке со бендот. Значи стендап ќе прави Тони Михајловски, пуштање реклама, дојдат луѓе, пијат. Мене ме нема, ја не ни знам за тоа. Као ја сега да ти закажам, 7 свирки, прекрасно. Жаре еден на еден ќе дојде, стендап ќе прави, се пуни кафичот, ти немаш поема за тоа. Мору викендица седи. Да, бе, ја немам поема. И, нели, луѓето излажани. Да, да, нервозни. И на првото реално дајање, никој не дојде. Испукана пушка. И после второто го направивме у Касапски крк. Да. Тогаш и снимав опуштено и ми беше концептот. Надвор бевме излезени, излегавме од студио и идевме надвор, се движевме. Така, да, да, да. Кумано, да, да. Снимав ликови познати ваму таму и направивме и караоке, споивме три у едно, така да не ми е мука што не ми платија. Али, ти викам, единствени два примера е тоа, мислам дека Македонски брод и Кумано, ми се случи така. А после кафичо што беше во Чаршија? Така за юг. Немаше кафана? Такво угостителско като кафаната? Немаше таков излет угостителство? Јас сум нереализиран угостител. Жаре, морам да признам утре да ми каже некој отвори кафич кафана, ќе отворам. Така? Да, не знам зашто. Најверојатно за тоа што као студент исто доста како келнер имам работено. Каква традицијата актерска. Што ти најмногу кејфа тоа? От? Од тој бизнис. Од зашто одма, ако имаме да се собереме, би влегол одма. Зашто? Луѓе се собираат, дружба се духот, прави. Духот, тоа е тоа, ти се допаѓа да, кафански дух. Ја во тие 2,5 години во тега за јуку живав. Буквално, дури и оние моменти кога беше полупразна кафаната и кога прометот, мислам, не ветуваше дека има плата за вработените на крајот на месецот, некако тоа дружење, таа размена на енергија, најверојатно дека сум таа тарџија и мора да има нешто што е тапа. Во не знам, дали со добавувач или за марање. Па не, најтапа во тој бизнис е да имаш ортак. Лош ортак.
Не, добар ортак е супер. А кој е најлош ортак? Пијаница? А, не, оно е што не знам како да само кажа. Сака да замуља. Е, такво нешто отприлика. Мислам дека тука е најголемиот проблем. Стигнале 10 гајби, он пишал 8. Има, има. Тука ви ги знаеш, веќе гледам и ти си вежбан. Да не си ги работам работа. Ти ги земаш зборовите од уста, Жаре. Уф. Се гледа дека си работа. Така дек, местото ќе скалира, ќе го снема, нели? Што и да е, мислам дека е, тоа е најлошото. Во тој бизнес, све друго е прекрасно. Мислам, дружбата со луѓето, пак ја кажам, беше феноменална. А за странство никогаш ли не си мислел да отидеш и да живееш, ете, Србија нека биде или не знам каде, пошто можеш, очигледно можеш. Па дали ја сега партијата, да, сега да. Не можеш, факт, не го збориме, ете, да си фантазираш. Не, можам и сега. Зашто ништо не може да ме сопре мене да... Па и со зумови ве у денешно време. Да. Меѓутоа, како да ти кажам, многу, имам огромен проблем што многу си ја сакам собствената земја. Не е дека не сме имале и порано прилика да отидаме некаде. На крајот на криштата не морам да се занимавам со актерство, ке возам камион. Па да или кафана ке имаш. Или ке имам кафана, што ви кажеш, и ке имам, ке нема да имам ортак. То, имам, да. Ама германски ортак, кој што не ги прави тие работи. Пицикато. Да. Пиц-пец. Кажи го, сум размислувал посебно во овој период, нели, ца, политички пак морам да се, мислам дека се наоѓаме во многу лоша, многу лоша ситуација. Добро. Нашата држава, дека не се, па снајдовме, не се снајдовме некако во оваа пандемија, во ова све. И некако во еден момент се исплашив дека дури ќе изгубиме државата. Дека нема да постоиме, јас сум искрен. Е, како мислиш ќе се случи тоа? Кој е беше сценарио? Па еве ќе те потсетам, 913-та една територија е поделена помеѓу три земји и не постоела земја. Ако да, ама со договор на многу земји. И сега истото може да се случи. А така, такво сценарио? 21-виот век не гарантира ништо дека е заоставено во минатото и дека истата форма спакувана на поинаков начин не може да се деси денес. Кад да бидам искрен, се исплаши фот поделба на Македонија, губење на нашиот идентитет, губење на јазикот, федерализација на земјата и едноставно исчезнување на името Македонија. А во тој момент би бил спремен, кога би се случило такво сценарио, да се прогласам себе си за диаспора, што редовно и го правеле нашите големи револуционери во минатото, да заминам, да делувам од некоја друга земја како македонец, затоа што тоа таму ќе ми биде дозволено. И кај би одел? Србија нема друго место за мене, кај што би отишло, бидејќи прво не морам да учам јазик, нели веќе го знам јазикот. Има работа. Второ, има некој респект кон тебе, имаат работа. За сега се држат многу добро, многу подобро од нас. Еве се вакцинајса. Са што да кажам друго? Се пријавили на сајтот? Ја не мислам референдум да зараспишеме за кој сака да се вакцина. Очекувам референдум со едно 7-8 прашања. Па да видиме, бе, црно на бело, брат. Немој, абе, анкетирање за вакцинирање. Ја, боже, бе, сладки, ја, мане. Блиц прашања. Кратки прашања, да ги опишеш со еден или пар зборови. Груевски, како ќе го опишеш? Два, три збора. А, економист. Добро. Ако? Супер. Како да го... Заев? Може со фаца. Ајде. Мискоски? Лидер. Добро. Бранко? Бранко? Лошо минато. Интересни ови. Али Ахмети? Псејо. Не знам што да кажам. Ја реков ќе речеш лоша сегашност. Не, не. Жо да ќе го поврзаш ти го. Псејо. А Љупчо? А какво? Кој? Добро, Путин. Путин цар. Цар. Да, мислам како да кажам. Император. Император, баш император. И Трамп. Трамп штета. Штета? Штета што не е пак. Викаш? А, може да елаборирам? Може, може. Првиот американски председател кој што не поведе војна во 4 години. Значи ти збори за светот, не сега као за Македонија македонци, него поише за светот штета. Па Трамп нема врска со Македонија, така? Абсолютно. За светот, да, абсолютно. Мислам, штета, јас пак ја кажам, може би
Може би не сме навикнати на такво нешто, меѓутоа штета. Така е, така е. Слушај, овде немаме више време, човече, супер, многу, многу кеф ми е. Завршивме? Што дојде? И тоа претеравме, ќе имаат мака во монтажа да прават да изрежат емисијата. Сите вие нормално Good Nature чаеви како најдобро од Македонија и Пекабеско, Пекабета е прва македонска премиум паштета, ние си се гордееме на тоа што е македонско и и за фалење и за бурење и за уживање. Македонска да, паштета? Да. Од денеска се наоѓа само на мојата маса. Така? Ако е веќе македонска? Не сум знаел, сериозно, толку сум. Кој пат еве четврт пат доаѓаш, Томан? Сме направиле пауза голема, ми кажа. Види, бидејќи има голема шанса да се вратам на екраните, би те замолил гости во заедно. Обавезно. Со огромна чест. Пошто мене би ми било исто чест. И ти благодарам на поканата. Убаво е во ова време човек да направи поинакви муабети од оние што редовно. Ми за политика. Тие се депресивни, мора да признаеме, овде беше бомбона. И баш ми е кив. Тони Михайловски, дами господа, сега да имаше публика, ќе даевме аплоз. Скромно, но од душа. Македонско. Искрено.